Добар ден и добродојавте во новото издание на Автомагазин. Минатата емисија ви најавивме вистински ексклузивитет. Што ветивме, тоа сторивме. Прелетавме повеќе 1000 километри за да се соочиме со новиот BMW i4. Возило кое ќе донесе сосема ново репозиционирање во сегментот на луксузни електрични автомобили. Но со BMW i4 ќе се дружиме кон крајот на емисијата, па погледнете ги прво флеш вестите. Признанието Ред Дот е најважното во светот на индустрискиот и продукт дизајн во светот. Формирано во 1995 година, денеска представува најпрестижно признание и секој производител на било каков производ го посакува. Поради големото поле на производи, има повеќе категории. Во конкуренција на автомобил и моторцикли, новиот 308 е лауреат и го освои признанието за тековната година. Жирито на Red Dot Awards, нив 50 на број, беа освоени од неговиот уникатен стил, високото ниво на квалитет, како и иновативниот iCockpit. Секоја година овие дизајнерски експерти доделуваат така наречен Design Excellence, селектирајќи ги продуктите во 51 категорија. Peugeot 308 е седмиот модел на лавото од елисејските полиња што го понесе ова престижно признание. Додека западните компании една по една го прекинуваат своето работење во Русија заради воената интервенција во Украина, Рено останува. Причините се јасни. Властите се заканија дека ќе ги национализираат сите странски компании кои ќе му го свртат грбот на рускиот пазар, а францускиот производител е собственик на 68% од акциите на АвтоВАЗ и може да остане без лада. Оваа компанија вработува околу 40.000 луѓе и контролира од прилика 30% од автомобилскиот пазар, продажба која му носи околу 10% од приходите на Рено. Ситуацијата сериозно ја усложнува и тоа што 15% од акциите на Рено се во собственост на француската влада. Оттаму официјално не се врши притисок да се донесе политички коректна одлука, велејќи дека компаниите сами решаваат за своето работење во Русија, но се инсистира за строго и ригорозно придржување кон санкциите. Во моментов, производството и во фабриката на Рено во близина на Москва и во АвтоВАЗ привремено е запрено заради проблеми со снабдувањето со делови и компоненти. На својата годишна пресконференција Порше ги сумираше резултатите кои компанијата ги оствари лани и ги представи плановите за иднината, а тие навистина се амбициозни, дури и агресивни. Потикнати од оптимизмот што им го донесе минатогодишниот продажен рекорд од испорачани преку 300.000 возила и профит од 4 милиарди евра, централното место во долгорочната стратегија за развој е резервирано за електрификацијата. Потврден е вториот електричен модел во гамата, новата генерација на кросоверот Макан. Подставен на платформа која се развива со Ауди, неговата премиера ќе биде во 2023-та. Наследникот на 718 ќе следи 2 години по него, до кога електричните и плагин возилата треба да ја зафатат половината од продажбата.
Главната цел на германската марка е нивното учество до 2030 година да се издигне до 80%, со што единствен модел со бензински мотори би останал само 911. Сепак и тој ќе добија хибридна поддршка, но без плагин можности. Причината зошто Порше не сака да ја електрифицира својата икона е што сметаат дека поголемиот пакет батерии за него значително ќе влијае на тежината и перформансите. На сите ни е познато дека мануелните менувачи полека но сигурно го отстапуваат своето место на автоматиката. Трендот кој засега ја освојува Европа го воведоа американците пред цели 8 децении и затоа не чуди што таму возилата со мануелен менувач се реткост. Конкретно, само 13% од новите модели се нудат со ваква опција, за која се одлучуваат минорни 3% од купувачите. Затоа и големо изненадување е веста што пристигна од американската филијала на Honda, во која се вели дека 70% од сите преднарачки што ги добиле за новата Acura Integra се за верзијата со мануелен менувач. Овој модел технички многу близу до Civic. Засега се нуди само со еден мотор со 200 конски сили, а како плюс купувачите добиваат и спортски модификувано ослонување, поголеми сопирачки и аеродинамични додатоци. Цените се уште не се прецизно дефинирани, но е најавено дека ќе стартуваат од околу $30,000. Обвинуван дека доцни со електрификацијата зад конкурентите, германскиот МАН реши да ги забрза работите и представи прототип на нов електричен влекач. За разлика од досегашните, во суштина рачно склопени тешки камиони на марката кои веќе се сообраќаат во повеќе европски градови, новиот модел базиран на семејството TGX е наменет за вистинско сериско производство. Тој треба да биде поефикасен и достапен во поголеми количини, за што свој скромен финансиски придонес ке даде и баварската влада. За него МАН нема објавено никакви технички спецификации, но се зборува дека ќе има батериски склопови од собствен развој. Германците планираат да започнат со негово производство во 2024 година, а дополнително од стратегијата ќе им е до крајот на деценијава да бидат подготвени и за камион задвижуван од водород. Кинеските електрични возила Xpeng успешно ја поминаа првата тест фаза кај европските купувачи. Компанијата е задоволна од настапот во Норвешка и реши да продолжи со освојувањето на стариот континент. Први на списокот за проширување се Шведска и Холандија, каде всушност ќе се види вистинскиот потенцијал на оваа марка, бидејќи во недостаток на возила, норвежаните купуваа се она што можеа да го најдат во салоните. Компанијата во моментов нуди два модела, кросоверот G3 и спортската лимузина P7, чии цени во Норвешка изнесуваат 35, односно 45.000 евра со вклучени државни субвенции. Кинезите велат дека со едно полнење на батериите може да поминат и до 500 километри, а како адут им ги наведуваат и автономните способности. Компанијата е основана во 2014 година од страна на поранешниот раководител на Alibaba He Xiaopeng и во моментов е седми по големина производител на електрични возила во Кина.
Со затворањето на фабриката во Шпанија, каде се произведуваше, Нисан ја заврши европската приказна за Навара, истовремено отварајќи нова за нејзиниот американски пандан Фронтиер. Продажбата на овој пикап таму е сосема солидна, но јапонците сакаат уште повеќе и затоа подготвија 3 концепта со кои ќе ги истражат желбите на купувачите. Верзијата со ознака Project 72X е инспирирана од класичниот камионет Datsun 720 од 80-тите години, заради што има бели челични тркала. Со поглед во минатото е изведен и hard body концептот кој е направен да ја искористи моќта што механиката ја овозможува, без изразени дизајнерски акценти. За тоа беа доволни само дополнителното осветлување на покривот и теренските пневматици. Највпечатлив секако е моделот наречен Adventure, кој има зголемен клиренс, всисник за воздух од карбон и низа агресивни стилски детали, па дури и шатор на покривот. Кога и дали некој од нив ќе се појави во сериската изведба ќе зависи од реакциите на купувачите кои одлично ја дочекаа новата генерација на овој пикап. Мислите на ново возило? Одберете возило, Шпаркасе лизинг купува за вас. Вие бирате година, модел, боја, месечна лизинг рата. Ние реализираме Шпаркасе лизинг. Шпаркасе лизинг ги финансира сите видови на патнички возила. Нов автомобил го сакам, но овој пат има правила. Нема храна во автомобилот. Само смеј крени нозе и ќе те ги отсечам. Нема гласна музика. Нема ни миленици. Нема шанси. Океј, може би од следната недела. Новиот Opel Crossland. Убавината и храброста одат заедно. This is Opel. Метрополис, број 1 радиомрежа. Пред најавениот тест на BMW i4 ќе ви го представиме неговиот сонародник. Во Инглштад негуваат посебен однос кон караваните, а A6 Avant треба да биде новиот член на семејството e-tron. За нешто помалку од 2 години серискиот модел ќе се појави на сцената воведувајќи ја новата ера на електрични возила со високи перформанси. Под висок напон размислува и синиот овал, обелоденувајќи ги плановите во кои стои дека ќе промовира 7 нови модели во следните 4 години.
Она што дефинитивно е јасно, тоа е дека Audi A6 Avant e-tron ќе се приклучи на караванот кој треба претходно да се представи, но јасно е дека концептот ја прикажува основата на надворешниот дизајн на идните представници на Audi во сегментот на батериски електрични возила. Audi останува вистинит и доследен на својот стил кога станува збор за дизајнот на каросеријата. Логично е и очекувано да има различна маска на ладилникот која може да биде речеси целосно затворена поради електричниот погон. Предниот дел, како и комплетната каросерија, се замислени и обликувани да создадат што е можно помал воздушен отпор. Официјалните податоци покажуваат дека димензиите на A6 Avant e-tron концепт се многу блиску до сегашниот A6. Должината на возилото е 4,96 метри, ширината 196 сантиметри, но со 144 сантиметри овој караван е прилично низок. Производителот наведува дека караванската форма на каросеријата со одсечениот заден дел малку го расипала коефициентот на отпор кој изнесува 0,22. Концептот е поставен на платформата Premium Platform Electric за која многу се зборуваше. Таа ќе биде употребена кај веќе најавениот кросовер Audi A6 e-tron, но ќе се користи и кај Porsche. Погонот е сочинет од два електромотори со вкупно 469 конски сили и 800 Нм максимален вртежен момент. Audi се уште официјално не го објави капацитетот на батеријата, но може да се претпостави дека ќе биде околу 100 киловат-часови, со работен напон од 800 волти, способен да издржи брзо полнење до 270 киловати, што треба да овозможи за 10 минути полнење да се поминат 300 километри. Веќе е јасно дека Audi ќе им понуди на клиентите различни опции за пренос на силата на задната или на двете оски. Првата би требала да спринта до 100 км на час за околу 7 секунди и ќе има автономија од околу 700 км. За најмоќната верзија Audi мистично најавува дека забрзувањето ќе биде многу помалку од 4 секунди. Ford најави 7 целосно електрични автомобили и комбиња во следните 2 години. Компанијата очекува годишна продажба на повеќе од 600.000 електрични возила во Европа и 2 милиони единици ширум светот до 2026-та. Следната година Ford ќе започне со производство на потполно нов целосно електричен модел во Келн. Станува збор за кросовер со автономија од 500 км што ја користи платформата MEB од партнерот во соработката Volkswagen. Од 2024 година во главниот погон ќе се произведува уште еден кросовер. Покрај тоа, најпродаваниот модел на Ford во Европа, Puma, ќе биде достапен како чисто електрично возило од 2024 година и ќе се произведува во Романија. Transit Custom во сегментот на комбиња од 1 тон и Tourneo Custom со висок покрив ќе стартуваат веќе од следната година. Следната генерација на помали возила, целосно електричните Transit Courier и Tourneo Courier, ќе следи во 2024 година. Со Ford Model E, компанијата неодамна има и нова глобална деловна единица која се фокусира на развој, производство и продажба на електрични возила. Заедно со оделот за комерцијални возила Ford Pro, двете деловни единици ќе ја одредат иднината на Ford во Европа. Заедничко вложување во производство на батерии за комерцијални возила се планира и во Турција заедно со два партнери. Планираниот годишен капацитет ќе биде од 30 до 45 гигават-часови.
Астон Мартин во джентлменски стил се простува од V12 моторот. Последните 333 парчиња во историјата ке ги понесе Вентич, кој во целост е распродаден. И од Италија пристигнуваат вести за збогување. На Fiat Panda продолжен е рокот на користење на бензинскиот мотор до 2026 година, пошто ќе се одлучи дали ќе се пензионира или електрифицира. Јасните планови за електрификација го потикна Астон Мартин громогласно да го испрати звукот на октаните во историјата. Затоа и ултимативниот V12 Vantage беше представен како последен од својата лоза. Најавен во декември, тој веќе е распродаден. Сите 333 примероци колку се планирани си најдоа своји купувачи, иако цената се уште не се знае. Но она што се знае дека неговото 12-цилиндрично срце во V-формација од своите 5,2 литри ќе испумпува 700 конски сили. Тие во договор со 8-степениот менувач и диференцијалот со ограничено пролизгување на патот до максималните 322 км на час до првите 100 ќе го лансираат за 3,5 секунди. За овие бројки е заслужно и намалувањето на тежината постигнато со користење делови направени од аглеродни влакна и композитни материјали, хаубата, багажникот, браниците, крилата и страничните прагови. Централно поставениот двоен издувен систем е од титаниум, а со пирачките карбон керамички. Ослонувањето е рекалибрирано, а каросеријата која е покрута се разликува од стандардниот модел по агресивните аеродинамични додатоци. Внатрешноста е облагородена со спортски седишта и алкантара, а целиот пакет заокружен со фактот дека ова е најмокниот и најбрз Vantage направен било кога. Во време кога сите и последниот здив го користат да ги представат плановите за електрификацијата, Stellantis донесе една навидум чудна одлука да ја задржи сегашната генерација на Panda во производство до 2026 година. Велиме чудна, бидејќи Fiat го представи концептот на незиниот електричен наследник пред 3 години. Имено, иако е на пазарот од 2011-та, Panda се продава одлично. Заедно со Fiat 500 и братски цврсто го држат врвот од својата класа со скоро двојно поголеми бројки од конкурентите зад себе. Тоа дури и подобро ќе биде во иднина, бидејќи Peugeot и Citroen се откажаа од 108 и C1, а Toyota го трансформираше iGo во кросовер кој ќе биде поскап. Затоа и Fiat Panda веројатно ќе остане последниот модел на Fiat кој ќе се нуди со бензински мотор, бидејќи во плановите на италијанската компанија е зацртано токму од 2026 година целокупната гама да биде електрична. Сепак реално е известно појавувањето на нејзината нова генерација која би имала кросоверски карактеристики и која би се продавала паралелно со сегашната, како што сега е случај со Fiat 500. Добре дојдовте назад во Прованса. За жал, не сме покрај Средоземното море, туку сме во Средоземните Алпи. Наместо да уживаме во топлите делови на Ница, ние сме во Алпите и го тестираме BMW i4. Овој автомобил е представен пред неколку месеци и доаѓа на пазарот во две изведби. i4 40 и i4 M50. На задниот дел богати се цитатите повторно од карбон. Погледнете го овој спойлер.
изработен од карбон како и овој дел на возилото. Овие цитати даваат една посебна емоција. Емоција која не е типична за електричните автомобили. Купеовската форма најавува скратен заден дел, односно скратено задно седење, но дали е така? Позицијата на возачкото седиште е прилагодена на моите потреби и видете какво пријатно изненадување. Имам простор на сите страни. Црната внатрешност не дава никаква емоција, но се чувствува дека ергономијата во внатрешноста и просторот се на завидно ниво. Сите ќе ви завидуваат ако сте зад управувачот на i4 M50, бидејќи внатрешноста пружа една посебна емоција. Секогаш кога се влегува во купеовски формирана каросерија, ви доаѓаат посебни чувства, особено ако се наоѓате во BMW. Внатрешноста е прекрасна. Пред возачот има извонреден приказ, истиот оној кој го имаме видено во iX. Со стартувањето на моторот секако дека не се слуша ништо. Целата атмосфера ви кажува дека сте зад управувачот на вистински ѕвер. Ձвер кој има 2 електромотора и многу емоции во внатрешноста. Со самото доаѓање BMW i4 се представи во две изведби. Првата е i40, која располага со 331 конска сила, додека моќната M50 има 200 конски сили повеќе. Разликата е што оваа помоќната има 2 електромотори. Со забрзувања и меѓузабрзувања кои прават срцето да ви пумпа многу крв во организмот, доживувате едно сосема ново искуство зад воланот на електричните возила. Со самото седнување зад управувачот на i4 знаете дека сте во чистокрвно BMW. Во BMW чии гени кажуваат дека фокусот е ставен не само на престижот и врвните перформанси, туку и на ергономијата и извонредната управливост. Но мене ме воодушеви во моето возење кое траеше некаде околу 250 километри однесувањето и манирите на двете изведби. BMW со своите електрични возила имаше обид со i3, кој беше еден солиден обид. iX е спортско корисно возило кое пружа извонредна моќ и луксус. Но изведбата i4 е вистински BMW, затоа што низиното однесување, низиното тежиште, управување се повеќе од супериорни. Во моето возење кое изобилуваше и со предизвикувачки патчиња кои се исполнети со свиоци, јас не успеав да ја испровоцирам оваа моќна убавица. Потенцијалот го искористив само за забрзување. Изведбата M50 дури има и подобри перформанси на забрзување од изведбата M4. Потрошувачката е поголема на M50 поради двата електромотори и погонот на сите тркала, но поголемата потрошувачка се анулира поради извонредното задоволство кое го пружа M50 зад управувачот. Од батерија која има 81 киловат-час се црпи енергијата за поминување на 520 километри. Батеријата ми е при крај, имам автономија за уште 70 на километри и тоа би требало да биде доволно да стигнам до полночот.
Инженерите на BMW тврдат дека на брз полнач батеријата може да се наполни за 10 минути за да поминете следни 100 километри. Оваа гледка што ја гледате со волку полначи, за жал наскоро нема да се случи во Македонија. Имаме брз полнач од 150 киловат часови. Според производителот, овој капацитет ќе биде доволен да ја наполни батеријата само за 10 минути за да може да помине 100 километри. Тоа беше околу полнењето. Успеавме да ја наполниме батеријата за 13 минути, успеавме да наполниме 38% од батеријата. Ова е навистина прекрасно. Јас продолжувам да се забавувам со i4 M50 кој прави потполно нова димензија во електричните автомобили. Јас мислам дека и на пат се однесува многу приближно како М4, бидејќи нејзината моќ, но и извонредна избалансираност ви дозволуваат да го употребите сиот потенцијал кој е вграден од страна на инженерите на BMW. Баварците покажуваат дека знаат не само да направат автомобил, туку знаат да направат и супериорен електричен автомобил. Доколку го споредам i4 со некои престижни електрични модели, можам да кажам дека времето на тие кои веќе долго се присутни на пазарот и многу популарни полека завршува. По изминатата километража, јас имам само еден коментар за BMW i4. Капата долу.